веруваме дека повеќето од вас слушна и видоа дека на еден ТВ своја емисија ќе има и легендарниот водител Драган Вучич, човекот кој повеќе од 20 години успешно плови во телевизискиот етер. Сигурно многумина од вас се сеќаваат на легендарната «Вашите 5 минути», со која Драган тогаш рушеше рекорди на гледаност, а по неа следеа бројни квизови, емисии и разноразно телевизиски проекти, кои исто така беа број 1 според телевизиските анализи за гледаност. Е сега, подгответе се за уште едно ново и супер издание со популарниот Драган. За брзо време на еден ТВ ке стартува емисијата «Возење со Вучич», а деталите за тоа ги имаме директно од Драган. Добре, најпрво, добродојдовте во тимот на еден ТВ. Благодарам многу. Јас, кога завршив мојата емисија минатата сезона, значи во јуни месец, кога видов која екипа, што ќе се прави, само чекав време кога ќе дојде за преговор за новиот концепт, дотидов кај Бојан. Ја до сега побрз договор немам направен. Значи, ако имаше 2 минути, ја частам. Може би минут само ми се свиѓа, готово, купим. Концептот е многу интересен. За прва, што ќе видиме од Драган Вучич оваа сезона? Значи, јас сум возачит. Возење со Драган, со Вучич, како ќе биде. Претпоставам возење со Вучич. Случајни патници ќе собираме по пат. Која улица, не знам, порано ќе биде кажано на нашата телевизија. И така да ќе можат патниците да се влегуваат ке мене на кола, да се одговараат на прашања, интересни прашања, ке има и музика, и од радио малко пуштање музика, и застанување, многу важно, дали ке има... Слушай, се... патниците нема да знаат кој така? Апсолутно нема да знаат кој вози. И јас се почувам со снимање негде од 25-ти. Да го снимам цел месец, значи, у 4 дена снимам цел месец. Тие 4 дена автоматски почна да се оди на емисијава, уопшто нема да знаат кој е водач. Е, после од октомври, кога ќе почнеме да снимаме, веќе ќе се знае што е, меѓутоа сега е почетното интересно. Тој месец дена да го покриеме, потоа веќе сите ќе знаат, ќе бидат интересни. Имам исто така и еднаш недело, веројатно ќе имаме познати фаци во таксито. Ќе пееме со нив? Ќе пееме, ма се, ќе играме надвор, зависи кој е што, нели? Кој танчар ќе го извадам надвор. Ќе застануваме патници, ќе делам разноразни награди. Слушам ви, богати награди ќе има? Многу богати награди ќе има. Патување? Патување, Дубај, Совизер, нешто спремам. Тоа се оние од поголемите награди. Другите се награди за... И оно што ми е најбитно, кога ќе видат главните фаци, топ фаците, сето оно што ќе го освојат, да ќе гледам се да освојат, за да можеме да го дозираме негде за ние кои стварно мачат со да. Претпоставам дека ќе видиме и звезди од регионот во апсолутно шоу. Јас сум веќе во преговори со Грција, со Бугарија, со Србија и со Хрватска исто така. Тоа е делуќно со Турците, со турските актери. Епа, тоа ќе биде мощно интересно, како ќе се споразбереме, не знам, бидејќи турските актери, за жал, многу слабо зборат турски, исклучиво турски се зборат, но и за тоа има лек. И тоа ќе го правиме, нормално не толку често, меѓутоа ќе има изненадување секако кога ќе се однесува да гости. Стварно големо изненадување. Која е тајната на успехот, рецептот да се издржи толку долго и секој ваше шоу е толку гледано? Наистина, која е тајната или рецептот за... Не е тајна, јас знам да се прилагодам кон луѓето кои ме гледат. Значи, еден мој рецепт за сите ваши, ако сакаш да бидеш гледан, гледаш која публика те гледа. Види си исто како што се оди. Нивните размислувања. Спушти се на нивото, гушкај ги, штипкај ги, пацувај ги и така натаму. Да видиш многу присен со нив, тоа е најголемиот успех за еден водител. Немој класично во ракавици. Одма се гледа. Тоа мислам најголемиот еден. Ова ми е 25-та сезона. Комплетно, нон-стоп што работа. Мислам дека ова ќе биде многу успешно. Така, ќе посегам уште еднаш да го пријавте во нашиот тим, па гледаме во оваа нова сезона на Јуни. Апсолутно.